По повод Светскиот ден против пушењето, денес во инфобусот учениците од Основното училиште „Страшо Пинџур“ Карбинци има едукативни предавања, потенцирајќи ги здравствените ризици поврзани со употребата на тутунот. Денеска инфобусот, заедно со професорката Марија Кокубајска, организираме едно кратко предавање на дечињата од „Страшо Пинџур“ во Карбинци, да им кажеме на децата колку се штетни цигарите, значи да обрнат повеќе внимание, да кажат на родителите да ги остават цигарите, затоа што и во нивно присуство, кога има пушење на цигари, они се гушат. Научивме многу нешто за цигарите, дека тие се отровни и дека не треба да ги конзумираме, дека тие го угрозуваат нашиот живот. Учиме денеска за цигарите, е штетно, тај што пуши да не ни биде пријател. Мотото на Светската здравствена организација за годинава е апел до сите земји: бидете спремни за едноставни, обични пакувања на цигарите, што значи забрана или рестрикција на употреба на лого, слики, пораки и слично на кутиите за цигари. Ова ја намалува атрактивноста на пушачките продукти, ја ограничува примената на кутиите како место за информации и податоци и ја зголемува ефективноста на грижата за здравјето.